Да. Ало? О, да? Емил, Милина е на телефон. Е, здраво, Милина. А, Емил, за состанокот во четврток е премирот, а да може на Митово Инен во три да дойдеш, ке премира. Е, Милена, види, значи јас сега тебе прв пат слушам место во 1:03, значи не знаев дека треба чета да го се видам со премиерот. Ај, па добро, Ленче, како се вика, мислав дека... Е, па Ленче не ми се јавила, да знаеш таму. Е, добро, добро, уште по-добро. Чекај сега вака, ајде, зашто јас во четврток требаше да тргнам, да одам за Порторош. Па не, ја ми, ние се слушаме, ми напишам порака и ми рече, кога ќе се вратам од пат, ќе се видиме. Да. Значи сега како четврток у 3 сата е тоа. Да. Порано не може, нели, не може. Не, не, има странски делегации. Има странски делегации. А оти со одам со вакво, а не, а што мислиш кај ти спреме мовет? Некако тоа за понеделник или нема шанси после тоа? Да, понеделник на 17-ти? Да, јас во недела вечер треба да се вратам. Не, тогаш пак тргнува на пат, можеме да направиме на 20-ти во четврток. Не, ово е четврток, следниот. Да. Е, па, праше го премиерот, ако не е проблем, ако не ќе го откажам авионот, ќе дојдам утре. Иначе, нема, значи, праше го, ако може така, добро. Ако е хитно, тоа ќе дојдам у четврток утре, добро?